Јас сум љубител на кинологија, односно имам еден мал пинчер. Тоа е пес од расата пинчер. И тоа се оние, ако ви текнуе како се големи колку мачка, а се всушност кучиња. Ми пречи кога во големите трговски центри нема инфраструктура за да јас шетајки со мојот миленик можам да застанам. Доволна е само една шипка и едно мало тањерче за вода. Евентуално и не мора да има вода. Сакам да кажам дека ми фалат многу места и обшта свест или повисоко ниво на култура во однос на миленици и општо љубители на животни. Знам дека многу мина од вас биле и низ Балканот, е веќе присетно да вие и вашиот воспитан пес влезете, си направите шопинг, без разлика што тоа е во нели затворена трговска структура или амбиент, нема никаков проблем доколку не им пречите на другите. Значи, не говорам внатре да кучето лае, вика по луѓе, не. Тоа веќе не е културно. Зборуваме за нешто нормално, нешто што го има кај останатиот дел од она што го викаме цивилизиран Балкан и цивилизирана Европа, и нешто што би завршило многу работа и во економска гледна точка. Пример, секогаш кога одам да се шетам со миленикот, на враќање, нели, ќе застане човек да купи нешто, ќе поминеш од некоја голема продавница и обично таму кај што застанувам, морам да брзам. Кучето морам да го оставам на сонце, па тоа не е добро, не е здраво, не е хумано пред се и не е баш фино на 50 степени некој да те врзе и така натаму. Значи, мојата порака би била, ако имате моќ и ако имаме, ајде, доволно сила за да ја раздвижиме нашата градска, граѓанска свест, ајде да ги промениме работите, ајде да го промениме. Ова барем не е нешто што е толку комплицирано. Се работи за неколку стапчиња кои би биле назначени дека се за вашиот миленик, што и да е, куче, мачка и така натаму.